poštovani profesori, poštovani gosti, predstavnici na medijumite. Dozvolite ми на почетокот од името на ректорот на универзитетот, професорот Лазо Болев, да ви посакам добре дојде и да ви се заблагодарим ете за иницијативата која денес се организира, иако е исклучително тажен ден за Штип и за Република Македонија, во кој што ето денес се отираве од овој град некаде околу 550 наши сограѓани, откорнати и никогаш повеќе вратени. Може би сме посиромашни за тој дух, меѓутоа сеќавањата и денешните настани се обид да не се заборави споменот за нив и да не се заборават како дел од тоа кое што биле новите територии. Јас денес сум со чувство на голема благодарност кон Израелската држава и некако сум и емотивно поврзан со денешниот настан, затоа сум посебно благодарен и на професорот Страшко Стојановски, кој што е неголениот виновник за денешната трибина, бидејќи сум и стипендист на Израелската влада. Имав прилика да живеам во Израел, имав еден релативно краток студиски престој, но доста емотивен. Мојата сугестија до вас како студенти, особено и средношколци, е ако имате прилика да одите во Израел, појдете во Израел. Поминете некој период таму, ќе видите една земја која што според мене е големо училиште. Мене кога би ме прашале каде би сакал да живеам во, ако не е тоа Македонија, тоа втората земја би била Израел. Зошто? Заради тоа што таму ќе видите искрено пријателство. Заради тоа што таму ќе научите што е соживот или како се гради мостот на сожителство. Заради тоа што таму ќе видите како секое дете од денешните генерации ја има должност да се сеќава на сите деца однесени и никогаш не вратени од Холокаустот. Некаде околу 1.600.000 деца за 6 годишна возраст да се чине да отсекјат, се откорнати од своите семејства и завршени по, може би, най-нецивилизираниот и най-злостовничкиот чин никогаш направен кон еден народ, кон една неправда. Ние во Република Македонија имаме многу сличности со Израел. Затоа, јас нема да должам, бидејќи студентите и учениците имат подготвено свои настапи, колегите. Јас би сакал тоа да го слушам и ќе го слушам. Мојата сугестија е до вас, појдете во Израел, поминете некој период, без разлика дали ќе одите организирано или индивидуално. Јас ви благодарам и посакувам успешна трибина.